Заменик градоначалникот на Битола, Бојан Бојковски и неговиот партиски другар Ѓорги Ѓоргиевски да си поднесат оставки на функциите советник во Советот на Општина Битола. Нивното однесување за време и особено после надпреварот помеѓу Пелистер, Еурофарм и Вардар е скандалозно, недостојно за функциите за кои се платени со парите на битолчани. Во саботата, провокатор од ДПМНЕ беше гоштеван по кафани, најверојатно на сметка на битолчани, а на трибината заштитен од високи полициски службеници, назначени од техничкиот министер во МВР. ДПМНЕ не е поголемо од ракометниот и било кој друг спортски клуб кој го носи името Пелистер. Партијата не е поголема од Битола, за да бидат битолчани омаловажувани на ваков начин од високите партиски функционери на ДПМНЕ. Нивните партиски агенди не смее да се случуваат на спортските терени.